како сцена од хорор филм наликува детското одморалиште Суви Лаки на планината Огражден Беровско. Одморалиштето во кое своевремено се слушаше детски джагор, сега е обраснато со трева, уништена столарија, демолирани инсталации. Со самостојувањето на државата, почна распадот на овој комплекс во кој има повеќе објекти и се простира на околу 3500 метри квадратни. Станува збор за имот на државата кој никако не успеа ниту најде начин да го рестартира одморалиштето. Ова зад мене е еден од објектите на детското одморалиште Суви Лаки на планината Огражден. Цели 30 години е оставен на забот на времето и пропаѓа. Министерството за труд и социјална политика во неколку наврати се обиде да го продаде, но поради високата цена обидите пропаднаа. Од Министерството за труд и социјална политика не конкретизираа кој се грижи за овој државен имот и кои се идните планови. На доставените прашања одговорија дека се разгледуваат можните решенија за продажба на овој објект. Суви Лаки последен пат беше ставено на продажба во 2015-та, кога била направена проценка дека неговата вредност изнесува 14,5 милиони денари, но објектот не се продаде. Министерството ги разгледува сите можности што ќе прави со овој објект, одговори од Министерството за труд и социјална политика. Одморалиштето се наоѓа на локалитет кој изобилува со чист воздух и одлична природа. Своевремено беше хит за летување и настава во природа за деца и ученици. Во рамките на ово одморалиште има неколку објекти кои сите се во руинирана и очена состојба.